Годинешниот саем на книгата го сврте вниманието кон штандот на издавачката куќа Ѓурѓа, каде што е изложена книгата на експремиерот кој избега во Унгарија и доби азил. На насловната страна е ликот на Никола Груевски и насловот „Искуства за иднината“. Голем дел од љубопитните купувачи ја одминуваат разочарани, бидејќи содржината на книгата не се однесува на бегството на поранешниот македонски премиер, туку на економска тема, неговата докторска дисертација. Печатењето на ова издание не е поддржано од Министерството за култура, а издавачот Никола Костески ни рече дека договорот за книгата со Груевски го направиле пред неколку месеци. Тој ни изјави дека него како издавач го интересира продажбата, а секако е горд и на содржината на книгата, бидејќи докторати кај нас ретко се објавувале. Продажбата на оваа книга, која чини 300 денари, сепак оди добро, а на штандот на Ѓурѓа, меѓу шаринило од наслови, се и книгата на уште еден поранешен премиер, Љупчо Георгиевски, но и две книги од Адолф Хитлер. Во нивно издаваштво и книгата „Зборови што го менуваат светот“, политички цитати од рускиот претседател Владимир Путин. Заедничко за сите овие книги, освен издавачот, е и фактот што на дизајнот на насловната страница може да се види нагласен и впечатлив портрет на сите овие личности. Во случајот со книгата на Груевски, под сомнеж се доведува зошто неговиот лик е на насловната страница, кога книгата е со економска, а не со биографска тематика. Издавачот не сакаше да коментира каква е издавачката политика и дали тие фаворизираат наслови на и за политички лидери, поврзани со низа контраверзи во нивното владеење. Сепак, годинешниот саем на книгата има голема и разновидна понуда, од стручна литература до најнови преводи на светските бестселери, детска литература и секојдневно се организираат промоции на кои присуствуваат и авторите.